Знам дека е јуни, но заборев дека го имам овој влог и го најдов и го едитирав и еве го, погледнете го и yeah. Имаше кај што зборам за секој посебно, му викав фала. Интересно беше, но многу беше долго и многу, тоест не знам што зборам, да бидеме сериозни, така нема врска. Го најдов влогот, гледајте го и се надевам ќе ви се допадне. Добро утро, џинџери. Какво утро, бе, брат? Не е лудо утро! 28 јануари е, брат! 28! Роденденот мој, holy shit, брат! I'm fucking hype! Добар ден, џинџери! Добро вечер, кога и да го гледате видео. Добродојдовте во мојот роденденски влог. Но, Андреј прави влогови, ми пиша. Не ме замарај, брат. Fuck you, bitch, окей? Пу! Но, 28 ќе славам со Боби, со Боно, со Джипи, и Андреј прави влогови, не го викнав, да, бе. Ќе славиме, нема врска, но ќе славиме во некој си кафе, бар, слеш клуб, не знам што и да е, ќе има забава, ќе славиме таму и се надевам ќе уживате во мојот роденденски ден. Ден. И да, значи, бев сата да го правам, пошто ремџето ми се скина, си го направив и ја, фала Богу. Идеме сега накај Виверо до Анхоч да земеме слушалки, ради тоа што старите, ќе ви кажам сега што ми се случи. И сега знаете дека јас ги ставам во кулкиште напред. И добро, ставени ми беа и сега влагам у соба, седнувам на писи, кабелот ми се мота околу нога, тегнам и џекот што влегува у писи ми останува внатре. И двата, и тоа, и за микрофон, и за звук. И ги вадев fucking 5 сата, ги вадев со све. И на крај средив, добро, фала Богу, и идам сега да земам слушалки од Анхоч, ја. Се гледаме, не знам кога. Иначе сега земав слушалките, фали Бог, брат. Така да, идеме да ги видиме и да ги чуеме, брат. Ја. Guess what? Колку глава ми се, брат. Ги земав од Genesis Nanatec X, ова HX60. Сега ќе видите. Јап. И имаат 7.1 surround, 7.1 има, знаеш, за таа пара 7.1 имаш, така. Ја сум сега на Skype со Боби, со Баму и со Пет, ама вие не можете да ги чуете, пошто замараат многу, пеат нешто ти и јас. Ја, како ви се свиѓа, бе, брат? Бе, брат. И викаме брат. Чекај, стој, стој, ќе те ставам на спикери да го кажеш тоа. Секунда. Само една работа, ле. Не престана да даткаш, бе, не престана, не. Овие ме заебава дека drop the bass, пам, пам. Замарат на чат многу, леле, среќен роденден, брат. Фала ви, џинџери, добро. Ве сакам. Муа. Џинџери, fucking снимавме Seven Days Die, 7 дена да умриш со баба, брат. Не, многу ми се свиѓа слушалки, брат. Светат, брат. И микрофонот свети, види го. Сега све свети. И идам сега да едитирам 7 дена да умриш и yeah. Потсетам? Maybe. Oh, fucking hell. Ќе ти текне за нецели 20 секунди? Maybe? Maybe. Yellow Maybe not. Yeti. Ама, дали ти текнува кога седевме до fucking 5 сат сабајле и кога се газевме од смеа за нешто што го произведих јас? А, да, доста може ти ќе ти текне, ама ете го Yellow Yeti, човече. Знаев, знаев. Да, тоа сум заебанцијата, ама ако ти покажав следното нешто, ти немаше здив да земиш. Знам кој е. Да. Yeah, about this. Та, Yellow Yeti is still alive. Yep. И да, сакам да ти посакам среќен роден ден и да, голем да ти, ова, да растеш. Гледај, и јас и тој ќе расте. Ќе се види понатаму. Ова. Peace, bro. Брате Винкуте, побрати ме. Поврати ме. What? What? Не, ништо, ништо да ти кажам, само да ти биде среќен роден денот. Би ти рекол голем да растеш, ама не, немој, тамане. Тамане, вака ќе треба да те гледам, иш јас ќе фатам. Ништо, тоа, среќен роден ден, братче, те сака Иван Ајнштајн. И тоа, среќен роден ден. Среќен роден ден, брат, и се најубаво, знаеш дека те сакам. Пема нема, нема врска. Винкут, брат. Голем роден ден и среќен да ти расти. Режија, што со ви глупости? Што со ви глупости? Само се не ми пише. Е, так. Блостер, зашто? Ќе почнам, значи, Винкут, брат, сакам само да ти честитам твојот роден ден, значи, среќен роден ден, брат, се најубаво во животот, се што ќе посакаш да ти се исполни, многу здравје, среќа и се што ти тебе лежи на душата да ти се исполни. Така, но ти посакувам многу голем успех во животот, исто така и во YouTube. Значи, заслужуваш да бидеш, заслужуваш да бидеш поддржан од сите нас и од сите нас, значи, и од нас и од фамилијата. Така да нејќам многу да зборувам. Среќен роден ден уште еднаш, голем да пораснеш, ти посакувам се најдобро и peace out. Ова е кул. Прејако е ова. Чекај, нешто како да видите. Сите сме исти, луѓе велат, али еден е Винкот. Среќен роден ден, брату мој. Те сакаме и ќе те сакаме. И ќе те сакаме. Среќен роден ден! Винкут! Среќен роден ден! Винкут! Среќен роден ден! Винкут! Среќен роден ден! Винкут! Од среќен роден ден од брате, од фамилија. Среќен роден ден, Винко, ти посакувам се најдобро. Да знаев да пеам нешто ќе ти запеев. Да беше до мене ќе ти дадев нешто. Знам дека звучи тоа малце погрешно, али јеби га. Али затоа што не знам да пеам и затоа што не си тука, сакам само ти го честитам роден денот и се надеваме дека ова видео што го правиме дека ќе ти го направи денот уште по спешал. Ти посакувам многу здравје, среќа, љубов и успех на секое поле, не само на YouTube. И ја, тоа е. Среќен роден ден, брат, и се најубаво. Hey, what's up, you guys? Poremeden here, and welcome to today's say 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 say. Е па, Џинџер ни заеден, среќен роден ден, брат. Ти посакувам се, се, се најубаво. Кој нава да поминеш 50K subs. Да, 50 сабс да поминеш годинава. Многу е. Посакувам се најубаво. Среќа што е најбитно, пари не ти требаат. Заеби пари, брат, имаш другари и среќата и љубовта се најбитни. Значи, ти посакувам се најдобро во твој ден, ти посакувам да си уживаш во денот, да не се замараш со никој. Извини што не можам да бидам таму да ти го честитам во живо, да ти мамнам торта у фаца, ама јеби га сега. Далеку сум, како и да е, може следната година ќе бидам таму. Како и да е, брат, ти посакувам се најболе, не се замарај со глупости, чилај си, уживај си, денеска е твојот ден. И поздрав, се гледаме у наредно видео. Здраво. Има едно дете, жолто во неговата глава. Џинџер го викаат и денеска е специјален ден за него. И денеска е специјален ден, како што го за него. И не знам. Денеска му е роден ден. Сакам да му посакам се најубаво. И се најубаво, Џинџер, брат. Многу субскрајбери, многу жени во твојот живот да се вртат, дур не ја најдеш она вистинската. Е, кој ќе најдеш, после нема да се вртиш. Ќе те гази како што таа сака. Уште еднаш среќен роден ден и се најубаво, брат. Чао. Ова е мојата последна порака. Ова е мојата порака за Емил Иванов. Бев нападнат од радиоактивни зомбиња. Радиацијата. Полека ме корумпира. Чувствувам дека и јас се претворам во него. Само ти, Винкут, легендарниот Џинџер од 17-ти левел, можеш да го спасиш човештвото. Продолжи со снимање на Абе, ти имаш, ти си 30-ти левел, кој да си таму? Прекрасен. It's the only way. Чао, Винкут. Слушам, денес роден ти е било. А пошто не можам да ти се јавам, ќе морам вака да ти честитам роден ден. Преку снимена аудио порака, како во 60-тите. Среќен роден ден. Голем да растеш, тогаш ти посакувам многу среќа и успех. Поготово со твоето мало хоби, како се викаше? А да, YouTube, да бе, да. Мислев YouTube каналот. И така. Тоа е тоа. Ти шо правиш? Излазите до ова мое видео. Винкут, сакам да го снимам ово видео за да ти честитам роден ден. И ја, среќен роден ден, Винкут, дојде и овој ден. Се надам ќе бидеш уште поголем, до една година, значи ќе бидеш поголем и се надам помалку ќе дткаш. Се шалам, братко, знаеш дека те сакам. Сакам да ти честитам роден ден, најмногу вака барем како подарок едно видео. Повеќе здравје, повеќе среќа, љубов, да стигнеш на YouTube до 100.000 сабскрајбери. Не, не претерувам, затоа што знам дека те бива за на YouTube. Само треба уште да работиш уште повеќе и да ги стигнеш 100.000, затоа што знам дека те бива за на YouTube. И тоа сакам накратко само да ти честитам роден ден, да одвојам дел од денот, затоа што за тебе треба да одвојам време, затоа што стварно ми значиш. И тоа, уште еднаш среќен роден ден, нема да дозволиш на никој да ти го расипе расположението баш на овој ден. И ја, среќен роден ден, те сакам. Гуд, брат. Среќен роден ден, да си жив и здрав, среќен роден ден од мене, од Боно. Има многу луѓе што те сакаат и што те почитуваат и ти сакаат, ти посакуваат среќен роден ден, така да биди среќен, весел, секогаш насмеан, секогаш џинџер и среќен роден ден, брат. Малце се самоизвива, ама нема врска. Среќен роден ден, Винкут, јас сум тука најпоследен што ти честита роден ден. Првичниот план ни беше да го направиме во 12 часот, ама бидејќи мајка ми даде вакви работи, не знам да им одолеам, толку многу се вкусни и убави. Малце се суви, ама ова е втор ден како ги јадам. Среќен 17-ти роден, ти посакувам, таа фаца тука ќе ја иштипам. Винкут, брат, дојде и твојот ден, дента кога ти наполни 17 години, Сакам од се срце да ти го честитам овој роден ден. Тоест, не треба да ти викам брат, ти си... Ја тебе те запознав као бејб и ти остана мојот бејб уште од дентот кога те знам. Уште дентот кога ти го кажав тоа и до ден денес уште се викаме бејб, така да бејб, ти посакувам се најдобро во животот, да си ми жив и здрав, среќен, насмеан секогаш и во животот нонстоп да те следи среќа, љубов, радост, здравје, успеси и се најубаво. И уште еднаш да ти посакам овој ден најсреќен да ти биде, бидејќи денес е твојот ден. Денот кога се роди нашето џинџерче. Леле, ово е најубаво ти кажа. Да знаеш дека сите те сакаме и Нели? Едноставно не можам да ти искажам љубовта која имаме кон тебе. Ти си дел од нашиот живот. А ние тука сме сите да бидеме дел од твојот сон кој што го живееш. Затоа и си роден. Среќен роден ден, Винко. Види ги, бе, брат. Види ги, мислам, fucking, гледа го овој со зелени, бе, брат. Види го. Ау, fuck. Се гледаме надвор со будали, бе. Иш. Guess what? Чекам такси, брат. Со другите што живеат околу мене, нели, ќе идеме заедно натаму, шо? Видете ме, господинче, бе, така, види, ама сум секси, бе, брат. Иначе, ќе се видиме таму со Боби, со Джипи, со Боно, со сите. Иш. Дома дојдов уште пред некои си 3-4 сата, и од тие 3-4 сата видеото го гледав fucking многу пати го гледав видеото и едноставно зборови немам, не знам како да ви кажам фала на секој од вас, фала на секој што ми честита, фала на све што ми дадовте вие, фала на секад кога сте биле овдека за мене, фала на вас што постоите, сакам да пробам да ви ја искажам мојата љубов кон вас, но шо и да направам, малце ќе ве сакам секој, секој, секој до еден од вас. Ве сакам многу. Инаку да се вратиме сега, јас си дојдов дома кај што клюк. Shit, fucking, чеки. Сакате со светло или без светло? Бе, со светло јако изгледа така. Сега е 5 сабајле, хи. И си мислам влогот да го завршам тука некаде. По пижами сум, ќе идам кај да спијам. И тоа беше за мојот ден, тоест роден ден, денот кога се родив јас, тоест како што вика мојот бейб, денот кога се роди вашето џинџерче. Вие што ми честитавте на видеото и вие што ми честитавте на телефон и вие што ми честитавте на чат и вие што ми честитавте на Facebook на профил, Ви се заблагодарувам од се срце, да знаете дека ве сакам најмногу. Фала ви пак, се надевам ви се допадна мојот роден ден. Во клубот не снимав многу, многу, пошто имаше се копирајт музики. Но сепак се надевам ви се допадна мојот ден. Фала ви пак за сите прекрасни честитки. Многу ве сакам, многу. Се надевам ќе уживате во мојот роденденски ден. Ставете лајк ако ви се допадна, ако не, пак ставете лајк и се гледаме во наредното видео. Ве сакам пак, џинџери мој. Поздрав. Еве дојдов јас на ред, тој ми ќе ви каже дека јас сум звер. Кога зборам вака некогаш лавирам, моите фанови ме сакаат и не се секирам, терам вака по ритам, римите ги диригирам, обожавам кога едитирам, затоа што медитирам. Лама, лама, лама.